Ладното стегна за сите. Луѓето ги зедоа капутите и ги запалија печките, но од студот треба да се заштитат сите. Во Штипскиот зоопарк веќе ја зголемија количината на храна како еден од начините за грижа за животните во услови на ниски температури. Во летниот период дававме до 100 кг храна, а сега во зимниот период малку е покачено, 150 кг. За да има што животните да јадат во зимо, Исер сметка водеше уште во лето. Имаме обезбедено околу 800 бали на сено и детелина, што е доволно да се помине зимскиот период и да се прехранат животните во зоолошката градина. Грижата за животните во сите временски услови е нешто на кое е мислено уште при самата изградба на боксовите. При градење на самите боксови, градење на самиот бетон во боксовите е правено нискослоен бетон, тоа е впрочем предвидено и во сочарската наука, така да сите животни кои ќе лежат на бетонот, да може топлината предадена на бетонот се врати на нивното. Она што за луѓето се кебињата, тоа за животните е сламата. Сламата по правило ја зголемува температурата некаде до 3 степени, 2 до 3 степени во самите живеалишта, така да во сите живеалишта каде е потребно, имаме доволни количества на слама и ставаме на животните простирка од 10 см до 15 см на слама во овој период, а како ќе фаќе времето полно, така и ние ќе зголемиме и самиот волумен на слама кој што се наоѓа во живеалиштето. Единствениот зоопарк во регионот згрижува околу 50 видови на животни. Отворен е пред околу 2 години и од тогаш до сега овде поминале најмалку 25.000 посетители.